Почитувани граѓани, поминаа точно два месеци откако Тимчо Муцунски на оваа локација свечено го означи почетокот на активностите за подигнување на нов парк од 6000 километри квадратни за жителите на Реонски и Ново Лисиче. Токму зад мене се гледа напредокот за активностите за изведбата на новиот парк Радост, кој што за цели два месеци точно 0 метри квадратни подигната паркова површина. Паркот Радост очигледно е уште една од многуте лаги на Тимчо Муцунски. Неспособноста на Муцунски и ДПМНЕ во општина Аеродром нема крај. Секој ден нови скандали кои се на директна штета на граѓаните на нашата општина. Наместо ветена хумана урбанизација, која подразбира нови паркови и зелени површини, на Аеродром му се заканува бетонизација во Лисиче со девет висококатници и урбан хаос од невидени размери низ целата општина. Наместо да ги засука ракавите и да се фати за работа, Муцунски се занимава само со партиските активности во ДПМНЕ. Држи партиски прес-конференции и оди на телевизиски гостувања, каде зборува за се, освен за локалните проблеми и предизвиците на граѓаните во општина Аеродром. Затоа прашуваме, дали Аеродром има градоначалник? Ги повикуваме Муцунски и ДПМНЕ конечно да започнат со работа. Проблемите сами нема да се решат. Ваков неодговорен однос кон локалните проблеми граѓаните повеќе нема да толерираат.